Почитувани, во името на Социјалдемократскиот сојуз на Македонија сакам да изразам благодарност до граѓаните на Скопје за поддршката и масовната посетеност на вчерашната прва граѓанска трибина „Најдоброто за нашата општина“. Им благодариме на скопјани и скопјанки за прекрасната, силна енергија на вчерашната граѓанска трибина. Тоа за нас е мотив да продолжиме уште посилно. Масовната посетеност е показател дека граѓаните силно го поддржуваат концептот кој води напред, концептот кој обединува, концептот кој носи подобри услови за животот на граѓаните на Скопје, но и ширум земјава. За тоа говорат над 7000 проекти кои во изминатите 4 години се реализирани на локално и централно ниво, ширум општините и градот Скопје. Затоа, најдоброто за нашата општина е препознатлив печат на СДСМ. Најдоброто, затоа што СДСМ има најдобри проекти, најдобра понуда, најдобар концепт, најдобра визија и најдобар степен на реализација. За нас, зборот е збор. Дали станува збор за локално или централно ниво, СДСМ е најдобриот избор на граѓаните. Од другата страна гледаме што се случува со ВМРО-ДПМНЕ. Освен блокади, деструкција, одбрана на криминалци и лажни вести, нема ништо друго. Дури и така наречените протести со седум-осум луѓе по улиците им издишаа. Граѓаните им покажаа дека не сакаат блокади, не даваат поддршка на деструкцијата. Додека ВМРО-ДПМНЕ тоне, СДСМ продолжува заедно со граѓаните. Граѓанските трибини ќе продолжат и во други градови. В понеделник сме со граѓаните на Прилеп, а паралелно се одржуваат маалските и урбани средби ширум земјата. СДСМ е во секое маало, секое населено место, секој град и општина, за да ги чуеме граѓаните, а нивните предлози да ги преточиме во реални, конкретни проекти за следните изборни програми. Ви благодарам.